Почитувани гледачи, добро вечер со ново издание на Аргумент Плюс, во кое што ќе ги анализираме и изборните резултати, меѓутоа и извештајот од Европската комисија. Како што е веќе познато, попладнево во владата евроамбасадорот Михалис Рокас им го предаде извештајот на владата, односно на премиерот Мицкоски. Имаше изјави во таа прилика, но ќе ги дискутираме вечерва заедно со мојот гостин, универзитетскиот професор Оливер Андонов, воедно и представник на внатрешпартиската фракција во ВМРО-ДПМН. Андонов, добро вечер и благодарам што сте дел од ова издание на Аргумент Плюс. Добро вечер и ви благодарам на поканата. После неколку месеци пауза повторно помина изборите, па може да дискутираме сега. Така, има зошто и да се дискутира. Еве попладнево во владата нели беше предадено од страна на евроамбасадорот Рокас извештајот за напредокот на Македонија, деновиве актуелно е тоа четиво, кој како гледа на истото. Рокас, само да кажам, во изјавата порача дека сега е време да се забрзаат реформите и дека брзото проширување е приоритет на Европската Унија. Постои сериозна можност за диалог и да се почне со обврската за уставните измени, порача Рокас, но и усвојувањето на документите потребни за почнување на првиот кластер или оној базичен кластер на кој што ќе се реферира практично целиот процес и на преговарањето во сите области. Мицковски, премиерот, не ја спомена промената на уставот во вечерашната, односно попладневната изјава. Порача дека како влада активно работат на европските стандарди, дека во извештајот нема области на назадување, тука области на стагнација, тука ги посочи посебно правосудните реформи или реформите во правосудството. Еве, Андонов, како го доживеавте вие извештајот и оценката во него? Дали е објективна слика на состојбите во Македонија? Најпрво треба да кажеме дека извештајот е 105 страни, составен од сите поглавја, односно кластери и делови кои се обработени. Од тука тешко дека може да се доживее извештајот во детали, бидејќи од вчера како го објавија до денеска за 24 часа тешко може да се даде детална анализа на истиот, значи треба малку време. Еве јас како универзитетски професор потрошив сношти и утрово после наставните обврски поприлично време за да стигнам дел од него да прочитам, дел да се задржам на клучните забелешки и не верувам дека било кој во владата го има прочитано, така што оној наратив на настапи во јавност уште почнувајќи од вчера кога беше објавен извештајот тргна во една за мене недобра насока, а тоа е правдање на лошите резултати од извештајот. Прв заклучок кој можам да извлечам е дека Европската комисија детално не има следено во изминатиот период, бидејќи има делови од извештајот кои барем што стигнав јас да ги погледнам, кои се во детали опишени поедини состојби, бидејќи ако имате 8 страни вовет и 17 страници заклучок и 2,5 страници резиме, остатокот до 105 страни или негде околу 80 на страни потпаѓа под елаборација на тоа зошто во секој кластер е нешто дадено. И во овој момент, од сето тоа што можевме да го прецизираме, можеме да кажеме дека коментарот на Мицкоски дека нема напредок, а дека има стагнација, а нема назадување, е оксиморонска постапка која вели дрвено железо. Сега, зашто зборуваме ние? Ако Албанија и Црна Гора имаат напредок, а ние и Србија имаме стагнација, додуше ке Србија е малку и по-специфично, не сум се во детали занимавал со нив, така што не е темата нели на разговор денеска. Клучните аспекти на опфатени во извештајот се демократија, јавна администрација и основи на правото, односно тоа е поглавјето прво, владење на правото, тоа е првото поглавје и таму имаме најмногу и најинтересни забелешки. Но генерално крајните забелешки се и со тоа и обврски кои се дадени, бидејќи знаете како таму оди покрај забелешките кои се дадени се и Европската Унија очекува или препорачува или кажува дека треба да го направиме тоа и тоа. Така што во еден аспект имаме во некои елементи
интересни детали кои последниве 10 години не сум ги слушнал. Дека ни биле предочени како проблем, односно сме биле далеку и можда испред очекувањето на Европска унија, што за 10 години наназад значи назадување. Значи, да ви вратат една банална, ќе почнам од таму, да кажем, една банална работа, состојбата во сообраќајот на патиштата, има многу жртви во сообраќајот на патиштата. 2015 година Европската унија не ни гледаше таму затоа што велеше вие сте пред нас во тој дел. Имавме под 100 жртви во сообраќајот 2015. 10 години подоцна ние го имаме тоа како една од ударните точки во делот транспорт и врски. Што е страшна работа. Значи, не е точно, тоа се сликите кои покажуваат во мозаикот дека стагнацијата не е не назадување. Тоа само можеме со игра на зборови да се залажуваме. Да, ние стагнираме, а другите одат напред. Така да, уставните измени, кои ни се дадени како обврска од 22 година, ги прифатила владата предходна, онаа предходна или не знам која, тоа е политичко прашање кое внатре ќе си го решаваме. Што сме си взеле како обврски, треба да си ги реализираме. Еве, што мислите како ќе се внесува оваа влада кон уставните измени? Никако. Затоа и не ги има спомнато денеска Мицкоски. Да имал намера било како да се однесува, да ја помести од мртва точка состојбата, никако нема да се однесува. Ако го слушавте синоќ Муцунски, потполно истото ви го кажа. Ние ќе се подпираме на Кошта да ни помогне. Нема да ни помогне, ни Кошта, ни Урсула поединечно, ни Марта Кос, никој нема поединечно да ни помогне, бидејќи таму има утврдена заедничка политика. Штом е утврдено со така наречениот француски, односно европски предлог, дека треба да има уставни измени, штом ние како влада, како држава, без разлика која влада, ние може да се лутиме ние на Ковачевски, ама он ја прифатил како влада и тогашниот парламент го прифатил тоа. Штом го прифатил тоа, ние мора да го реализираме. Европската унија дека е преземени обврски се во тој дел. Така, понатаму имате борба против корупцијата. Како заклучок. Значи борба против корупција нула. Независно и функционално судство, донесување на кривичен законник. Ние немаме кривичниот законник, се сеќавате еднаш кај вас во емисија зборувавме за 353 укинувањето на 353 преку 10.000 предмети што паднаа поради тоа, па исплативме како држава одштети за таа работа, ние денеска немаме промена. Ако се сеќавате пред година и пол кога Мицкоски беше во кампања и кога доаѓаше на власт, тврдеше ли дека ќе донесе нов кривичен законник и дека ќе го врати 353 укинатите се елементи, односно ставови од 353? И после 16 месеци немаме ништо. Тоа ни го има забележано Европска унија. И гледате сега како се движат работите. Кога ќе кажете во политичките изјави дека имате политичка волја за нешто, а тоа нема да го реализирате, потоа имате сериозен проблем, бидејќи Европска унија тоа ви го нотира. Понатаму имате независност и функционалност на судството. Така се споменува притисоци, директно се посочува, притисоци од влада, притисоци од парламент, врз судскиот совет, врз оставки на судиите и така натаму. Понатаму имате организиран криминал и конфискација на имот. Никаков напредок. Животна средина, отпад, загадување. Да, вика Европската комисија бара подобрување на евиденцијата за конфискација на имот, еве тоа го кажуваат. И каде оди тој имот после тоа? На финансиските истраги, да. Таму се бара и засилување и капацитетно подигнување на институциите како што се финансиска полиција и така натаму за работа. Да. Тоа е дел од онаа борба против корупција. Понатаму транспорт и инфраструктура. Стриктно е кажано, коридорите 8 и 10 мора да се оспособат за функционирање. Железничкиот сообраќај е стар, неефикасен и неупотреблив. Така тука немаме аргументи да тврдиме нешто и ние зборуваме, нема вика напредок. Каков напредок? Вие ако денеска не сте изградиле нова железничка пруга и не сте направиле нова железничка флота да имате, вие имате проблем. Потоа вели неусогласеност на АКВИС за воздухопловниот сообраќај. Тоа не е назадување кога немате среден воздухопловен сообраќај по законска основа со Европска унија. И изголемување на жртвите во сообраќајот. Ете, например, само по тој дел. И усогласување на поглавијата 1. И во заклучокот стрикно, значи многу прецизно, Македонија забави со реформите. Ако мислел Мицкоски на тоа дека Македонија стагнира со реформите, да. Само го парафразирал заклучокот на Европската комисија дека сме во извештајот дека сме забавени со реформите. И
Зошто ова го потенцирам сега? Затоа што, ако се сеќавате, во својот настап за избори Мицкоски како велеше, ние нашата домашна задача ќе си ја завршиме. Еве, ова е описната оценка на домашната задача која е единица. Или петка на факултет, ако сакате. Не ли требаше домашната задача да се... Зошто не се... Што нам не стагнираше во реформите? Што не стагнираше во изградбата на коридорите? Што не стагнираше во носење на законски прописи? Што не стагнираше во спроведување на законите? Ние имаме проблеми во спроведување и тоа сега да не го набројуваме во детали. Знаете, некои да не речам сега, нели пластично се вадат на тоа дека владата немала и доволно долг период. Вчера имаше соопштение од владеачката партија ВМРО ДПМН дека ваквата состојба во извештајот или ваквата оценка делумно се должи и на затекнати состојби нели од предходната влада. Ама тоа не е спорно. Тоа не е спорно. Ние не зборуваме дека се почнало со оваа влада на 24 јуни минатата година кога ја презедува владата, не почнало од неа, нема ни да заврши со неа. Но ако ти имаш 16 месеци простор, а извештајот е воглавном за последната година, за 25-та е овој извештај. Значи, за твојот период на владење, така, да. Што ти од тоа што не го направила предходната влада, ти си го направил. Изговорот нема назадување, има стагнација, мислам, каква оксиморонска изјава. Добро, сега тоа е нели негов став, негова изјава на премиерот на владата. Многу, како да кажам, многу понижувачки односи кон јавноста и кон партиското членство и кон експертската јавност. Дали сметате дека и во извештајот вака како што е нотирано и на пресконференцијата што имаше во Брисел и на пораките од еврокомесарките за безбедност и за надворешна политика, дали сметате дека Европската унија би се повлекла назад во однос на уставните измени? Еве, дури има и некои очекувања зошто па со Бугарија да не се потпише и некој трет протокол или протокол број 3. Знаете како? Прво, да бидеме јасни и децидни. Европската унија нема да се повлече по однос на тоа што е утврдено во така наречениот француски предлог, односно европскиот предлог. Тоа е завршена работа. Штом ти го ставиле во извештај, штом го имаш тука, вака да го гледаш пред тебе, односно целата јавност да го гледа, нема ништо од тоа. Се што се зборува, ама ние преку кошта, ама преку овој, преку оној, ние нешто ќе правиме, тоа се измислици. Прашањето за третиот протокол е нешто друго. Всушност се работи за трета меѓувладина конференција, од која произлегува заеднички протокол, став, со преземени обврски кои што треба во иднина да направи. Тоа има нешто друго за задача. И тоа беше наша идеја, како внутрипартиска фракција, ние го дадовме тоа како идеја уште 22 година кога го анализиравме и во ноември минатата година ја реобјавив колумната со анализата на вториот протокол, во која дадов насоки и препораки како ние гледаме на тоа што треба владата да прави. За да сега, скоро година дена подоцна, им текне од владата да не нас прераскажуваат дека требало да одиме во трет протокол. И тоа на најпогрешен начин. Третиот протокол треба да биде исклучиво дипломатија нејавна. Значи, договорена помеѓу нас и Бугарија со посредство на Европската унија, бидејќи тој трет протокол нема да се однесува на невнесување на бугарите во устав. Тоа не може да се случи. Тој трет протокол треба да се однесува на нови заклучоци по однос на напредокот на останатите прашања од договорот за добрососедство. Пред се во однос на комисијата за само момент, значи пред се во однос на комисијата за историските прашања и во однос на образовните прашања. Тоа треба да биде за нас, бидејќи тука е најголемиот понижувачки дел. Ако се прашува Бугарија индивидуално дали ќе прифати, бидејќи и таму политичката состојба не е многу убава, таму неколку луѓе кои не знаат на кај влечат, на кај тераат со приказкава, не очекувам од нив баш иницијатива, пред се зашто ја нема ни од наша страна. А на нас ни е во интерес да ја придвижиме иницијатива. Еве, пред 2 дена имаше председателката интервју за малку, само ќе ве прекинам, но на иста линија во овој контекст, дека нешто се случува за сцената. Нормално дека тие не можат да кажат што и како, секош јавно, нели, не се зборува за тие работи, за таа тајна дипломатија и тоа, но дека нешто се движело за сцената. Што се движи? Не се движи ништо по однос со Бугарија. За да Бугарија прифати трета седница меѓувладина конференција, од која ќе излезе трет така наречен протокол, а во кој ние ќе имаме конкретни активности
покажано претходно, па потоа да преговараме за тоа што не сме го сработиле, да не се инсистира на тоа, кажав во кои елементи, нас ни треба помош од Европската унија. За да добиеме помош од Европската унија, Мицкоски... Нашите челници велат дека имаат помош, еве, се случува некаква помош. Тоа е реториката, тоа е наративот. Практично, за да ти добиеш помош од Европската унија, треба Мицкоски да си се стегне и да си појде низ Европа, по европските метрополи, прво да го запозна, дека постои како премиер на Македонија, понатаму да излезе со јасната европска агенда и со патоказот кој требаше да го направи уште во јуни месец годинава, еве го ноември, па нема ништо од таа работа, и во таа насока да ја придвижи активноста каде што Европа ќе излобира кај Бугарија да продолжа таа меѓувладина конференција, бидејќи подготвената таква меѓувладина конференција мора да донесе резултати кои колку толку нам ќе ни олеснат. Тоа е можда и модел, можеби е тоа модел преку кој ние треба да дојдеме до еден клучен момент, а тоа е да ги добиеме тие фамозни гаранции за кои што зборуваат. Инаку нема да мрднеме од мртва точка. А тоа ќе се види оној миг кога во Бугарија ќе отиде некој наш министер во официјална посета, да не е министер за култура или председателот на државата, господјата Силјановска, да оди во така наречена културна дипломатија, што е исто погрешна изјава, не постои такво нешто. Или ќе дојде на посета во Македонија некој министер од Бугарија во официјална посета. Ние имаме 16 месеци влада на Мицкоски, ние немаме посета од Бугарија. Ние додуше имаме и слабо посета од Европска унија. Така, добро, еве денеска во нели Ѓуешево се потпиша договорот за изградба на тој заеднички тунел, пограничен или железнички тунел од коридорот 8, што е пак... А нели беше Ќорав тунелот, како беше? Слепа улица беше тунелот, добро, така? Да. Сега одеднаш прогледа. Прогледа, да. Добро, како и да е, се движат работите околу тој инфраструктурен проект, за тоа особено е заинтересирана и Европската унија, како двигател нели на процесот за завршување на активностите околу коридорот 8. Точно стои, коридорот 8 е опишено што треба да се прави. Па до пред само неколку месеци не убедуваа дека е слепа улица тој тунел и дека не треба да се гради. Сега очигледно е дека некој... Ама не, знаете сега како? Тоа што е подпишано помеѓу нас и Бугарија е дека ќе соработуваме истовремено да се работи од двете страни. Имаат бугарите и они работа од таа страна, пред се таа пруга е реновирана до Ѓуешево долу до едно 2,5 километри од границата, но има потреба да се електрифицира таа пруга во должина од некои 100 километри, мислам дека треба да се електрифицира. Но од наша страна се сеќавате дека беа одбиени тие 519 милиони евро од Европска унија кои беа наменети за тоа под изговор дека сме во слепа улица, така? И дека нема никој намера да гради тунел кој нигде не води. А јас и тогаш, ако се сеќавате, сме го дискутирале овој момент и реков, ние треба да си ја почнеме нашата работа од овдека и да си ја завршиме, пругата да биде направена до тунелот. И да се почне тунелот, па ќе продолжиме и понатаму после. Сега под притисок на Европа, а за да нашите покажат дека еве ние учествуваме во инфраструктурни проекти, прифаќаме да подпишеме договори. Кој го подпиша договорот? Директорите на железници, така мислам дека беше. Ако не се лажам. Министрите за транспорт и врски. Тие претходно има еден договор, ако се сеќавате, подпишано, но не знам денес во Ѓуешево. Добро, главно е пак меѓудржавен договор, еве да се надеваме дека мора да е, затоа што се спојуваме железнички, се поврзуваме, мора да има меѓудржавен договор. И тоа не е нешто... Често присуствувате на овие форуми или меѓународни кај што се говори за геополитика, за Европа, што со војната во Украина, евентуална завршница на војната во Украина. Слушаме и од Европската унија, од нејзини челници, дека на проширувањето исто се гледа како геостратешки проект, како брана од можно нели флуктуирање на руското влијание овде. Дали сметате дека можеби Европската унија, бидејќи слушаме дека и они сега размислуваат за квалификувано мнозинство, па не знам да се бара како се вика тоа едногласност на одлуките на почетокот и на крајот кога една земја ги почнува и на крајот кога ги завршува нели преговорите за членство во Европската унија, и тие размислуваат веќе за некакви си модуси кои што не знам би ги оттргнале нели овие процеси вето да им биде ставено на земјите, посебно за билатерални прашања. Ние
не можеме да се надеваме Еве, на таа... дали тие такви теми, мислам, се зборуваат Значи, прво, на овие форуми? Да, се зборуваат, секако, се зборуваат, ама не во тој контекст дали тоа ќе биде или нема да биде, туку И повеќе кога би во било, контекст, веројатно. да, и ни тоа не се споменува, туку повеќе се зборува во контекст на тоа што едни такви состојби би требале да донесат, односно да подобрат или да не подобрат пред се во заедничката надворешна и безбедносна политика на Европската унија, значи не за се. Бидејќи вие таму имате, например, Корепер 1 и Корепер 2 кога работат во Европската унија работат на многу различни нивоа, тоа се експерти таму, така што министрите кога ќе седнат на крај да разговараат, тие само креваат рака, тие немаат значение, мислам немаат ни време за дискусија, тоа е само потврдување на претходно договореното во Корепер 2. Таму се исподоговорат експертите за се што треба исподоговараат, испопреговараат и после тоа се излегува. Но во рамки на надворешната безбедносна и одбранбена политика на европската заедничката безбедносна и одбранбена политика на Европската унија имаме состојба во која од некои интереси на државите кои се внатре, имаме искуство со потикнати проруски влијанија во некои од државите на Европската унија, се оди на варијантата -1, значи не по прашањето дека си против, него не си тука. Ако си тука, треба да бидеш во консензусот. Ама ако не си тука, ќе одиш на кафе, па дека си ти на кафе, ние да не губиме време, ќе изгласаме, а ти не си гласал, уствари, не си бил присутен. Тоа е една сериозен предизвик за Европската унија и мислам дека пак сега да не се враќаме на назад на оние потрошени муабети Европа во повеќе брзини. Бидејќи Европа е секако во повеќе брзини, нема ни еднаков развој на европските држави и така натаму. Но едни земји се наоѓале претходно, еве ние претходно бевме со Албанија, Црна Гора или со Албанија, не сметете ни не сме земја членка на Европската унија, земјата е Бугарија само. Кандидат за членство. Бугарија беше земја членка на Европска унија која не беше ниво Шенген, ниво еврозона. Ние имаме ситуација Бугарија за месец и половина ќе биде во еврозона, така? Така. Значи Бугарија е далеку пред нас, ние можеме да гледаме како сакаме стереотипно на Бугарија. И на Романија исто. Можеме стереотипно да гледаме како земји од поранешниот советски блок, како зборувам со останатите кандидати за членство, да речеме што бевме поместени, нели според редоследот на соопштување. Ако во тој аспект го гледам, имате право за тоа. И тоа е дел од брзините. Ние сега имаме Албанија и Црна Гора кои отидува пред нас. Ние кај завршивме? Па се споменува Молдавија, се споменува Украина. Да, ние каде завршивме во целата работа? Ние меѓу Босна и Херцеговина и Србија, Косово. мислам така, и Косово после тоа. И тоа никому не му е аларм тука. Наративот ќе оди, Европска унија ќе се распадне, па тоа го слушаме последниве 30 години дека ќе се распадне Европска унија, откако сме самостојна држава, беа они Европска економска заедница, се сеќавате кога станавме, ние тие генерации сме кои го памтат многу убаво тој период. И ние тогаш зборувавме, ништо ќе се распаднат. Од тогаш они се проширија, една Словенија 100 години пред нас отиде, бевме од иста држава, од исти систем излеговме, ние се уште чекаме да се распадне. По многу основи, да. Затоа што излеговме од иста држава, истиот систем беше, и системот на функционирање, предпријатија и економски систем, се беше на иста основа, исти закони владеја, со мали разлики. Ама, тие отидоа 100 години пред нас, ние не назадуваме, ама стагнираме, така? Ако сакаме со феминизми да се користиме. Така е состојбата кај нас моментално, не во брзини, ние сме во лер. И тоа се гледа по застанувањето. Значи, нигде не одим. И фино кажува Европската унија, на крај кажува, вели, потребно е ЕУ бара спроведување на уставните измени и нов импулс во реформите. Повеќе од оваа реченица што е кажана, мислам дека не можеле да кажат. Не знам на како да ни сипат у глава дека направите ги уставните измени и ќе добиете нов импулс за реформи. Зошто? Ќе ги отвараш поглавијата. Кога почнеш да ги отвараш поглавијата, од внатре те тераат од Европската унија постојано што треба да прилагодиш и како да напредуваш побрзо. Вака, еве, за 16 месеци се види како домашната задача можеме да ја завршиме. Дури таа помош од Европската унија се базира нели на реализирани реформи, но и тука малку каскаме што поради изборите. Точно, таму има еден дел кој се однесува, Миријана, знаете, на делот за развој на Балканот, на Западен Балкан, кај што вели Македонија учествува во тоа. Така, да. Да, ние учествуваме. Ма тоа подобар показател од тоа за ова што го тврдам, дека се потребни реформите, односно потребен импулс од Европа, нема. Зашто? Затоа што Европа вели, ќе ви дадам толку пари ако го направите тоа. Ние што правиме се? Ние не правиме и не земаме пари, а сме во проектот. Европа не кани, секогаш кога ќе не поканат на самитот на Западен Балкан, ние таму сме нацртани. И се сликаме, и пиар пропаганда, и едно и друго.
и тука завршува се. Добро, и треба да сме присутни апсолутно. Да, ама што е поентата на ова? Европа кој ќе ни даде, кој ќе не бутка, ние одиме. Со уставни измени и со почеток на преговорите Европа посилно ќе не бутка. Вака ние сме затворени. Тие немаат простор каде да одат сега по однос на нас. А да го изменат, го констатиравме тоа, да го изменат европскиот договор, односно францускиот предлог, не постои начин. Нема да има никогаш консензус за таа работа и завршено. Сепак, колку јавноста над 65% натаму од граѓаните на државата перспектива гледаат во Европската Унија и во зачленувањето на земјава во Европската Унија, и владата ќе рече дека и ние сме за Европска Унија, нашиот ориентир. Да, ама ништо не прави. Стратешки е тоа, меѓутоа нешто треба ништо и да се не направи, нели, во тоа портфолио. Значи, уште еден заклучок може да треба извлечеме. Да се, нели, тоа портфолио да се ние да стагнираме, се не одиме кон Европска Унија. Заклучок. Значи стагнираме. Не одиме назад, стагнираме, не одиме кон Европска. Еве, што предвидувате, не предвидувате лош збор, мислам, ако подолго време се стои во некаква статус-кво ситуација, ние еве се реформираме дома, меѓутоа она што треба да го направиме се уставните отворање на уставот, нели, за преси на бугарите во ние уставот до членство во ЕУ уште 2 пати ќе го отвараме. Еден ќе биде за бугарите, што ни обврска по европскиот предлог, и втор пат ќе биде пред да влеземе во ЕУ, кога ќе завршат преговорите, кога ќе добиеме поканата за да вметнеме елементи дека сме дел од ЕУ и дека некои работи треба да се регулираат и уставно да биде подкрепено, за да нема после за секое прашање по ЕУ да има посебно изјаснување кај нас, туку по автоматизам да одат работите. И тоа го елаборирахме веќе. Значи, не можеме ние, се покажа дека ние сами, без надворешен импулс, без притисок, односно без присуство на Европска Унија тука, без отворени врати за преговори, ние не сме во состојба сами да ги направиме реформите. И тоа се виде, 16 месеци гледат. Еве, ке препорача, ке укаже. Ама Европската Унија, ако вие, знаете како, Мирјана, ако вие ги почнете преговорите, вие ќе имате притисок од Европската Унија да ги затварате поглавието, да ги отварате и да ги затварате. Едноставно ќе ви доаѓаат и постојано, ајде да видиме сега ово. Како мали деца. Да, таму има како рокови. Како дете зарача. Ова ќе го направиш, ова ќе го направиш, ова. Да. А сега ние немаме такво нешто. Сега е оставено на наша волја. А нашата волја која е? Да гледаме по социјални мрежи, да пишуваат глупости, тоа луѓе кои, за некои луѓе сум просто изненаден кога ќе ги видам, нас не ни треба ЕУ. Да, евроскептицизам. Тоа е дел од рускиот наратив во Македонија. Анти-НАТО и анти-ЕУ постапки, односно евроскептицизам. И тоа ја плаши Европа кога вели Македонија каде е како земја членка на НАТО. Потребно е членство во ЕУ за да се намали притисокот од Русија и еден од елементите тука јас ќе го спомнам, не е директно врзан за ЕУ, ама е дел од таа работа, е коалицијата на војните за поддршка на Украина. И ние треба да бидеме дел од таа екипа, а не да бидеме надвор од неа, бидејќи работите ќе се одвиваат не баш во најдобри насоки по однос на влијанијата руски, тука што ги имаме, и безбедносните загрозувања. Така. Имаме уште речиси многу малку до крај. Сакам вашата последна колумна на Фејсбук објавена, ја нарековте аларм и велите алармот свети и писка, ги коментиравте резултатите од последните избори и сега иако фракција во ВМРО ДПМН, за кое што пак, нели, како да кажам, водечкото раководство смета дека нема фракција, бидејќи тоа никаде не го пишува. Ама тоа го регулира, нели го објаснивме еднаш тоа, што не е забрането, дозволено е, према тоа. Тоа е демократскиот капацитет. Секогаш да го споменуваме тоа за да не сме, нели, да не сме забравиме. во право, така и ние како медиум апсолутно. Баш поради тоа предвидувате дека на пролет некако сите параметри што ги соочивте, што ги споредивте, некако атмосферата, нели, моментална, потезите што се влечат апсолутно и во однос, нели, на буџетот, проекциите, сметате дека поблиску сме до предвремени парламентарни избори на пролет. А тука ќе имаме повторно 2-3 месеци губење на време, што зборам, и може би и повеќе сигурно. Затоа зборам каде сме тука со уставните измени, тоаш кога да очекуваме дека тие би се случиле. Значи јас реков дека нема да се случат. И се да е потамам, нема да се случат уставни измени, бидејќи Мицкоски не е подготвен да оди во таков ризик, бидејќи тоа е последната точка на која може да се држи во однос на градењето на внатрешната политика и правењето на некаква си квази внатрешна кохезија. Доколку тој направи уставни измени,
тој ризикува да нагло му падне рейтингот. А Но има доволно рейтинг за трошење, како да кажам, не е така. партија. Не е така. Вие гледате една работа. За 16 месеци поради немање никакви 3 последователни изборни циклуси за председател, парламентарни, локални, значи апсолутната власт. Ние сега во моментов имаме апсолутна власт на нашата политичка структура на ВМРО-ДПМН. Без разлика внатрешните односи какви ни се таму и за што се расправаме. Од тој аспект ја велам супер, ВМРО-ДПМН е на власт, тоа е основната цел која секоја политичка партија остварува. Но позади таа цел доаѓање на власт стои целта реализација на политиките. Ги препознавате ли вие политиките на ВМРО-ДПМН освен власт за власт? И да се вратам сега на тоа што рековте, сликата за алармот кој свети и писка. Мене ми е жал, но ВМРО-ДПМН успеа да направи за градоначалник 95.000 гласа да добие. Или 81.000 гласови во Скопје за совет на град Скопје. Тоа е моќта на ВМРО-ДПМН. Во моментот во градот Скопје тоа е моќта, или на државно ниво 301.000 гласови за советничките листи. Тоа се партиски листи. Утре доколку би излегле на избори во ваква состојба, да, ВМРО-ДПМН ќе победи на парламентарни избори, можеби не со оволкав број, или можеби ако СДС паѓа, иако нема потреба тие да се спомнуваат, тоа е завршена приказка таму, умрена работа што се вели. Ние имаме состојба во која со 17% поддршка од населението ти имаш власт. Многу брзо ќе дојде до нови политички структури ако ВМРО-ДПМН самото не се реформира, односно не реформира, да се демократизира и да се ревитализира. Тука е ревитализацијата и демократизацијата за истрпување на нов потенцијал, контингент на гласови и така натаму, и тоа треба да му даде можност на ВМРО-ДПМН да храбро настапи во пристапот кон Европската унија со некош ќе ги коментираме овие бројки, бидејќи немаме време. Сега дојдоме до крајот на емисијата. Со времето ви благодарам уште еднаш на поканата. Благодарност за учеството во ова издание на Аргумент Плюс. Довидување до нашите почитувани гледачи.